за овогодинешниот јубилеен 10-ти Д фестивал, кој што ќе се одржи во Дојран од 3 до 5 јули, вниманието го привлече 43-годишниот Кимани Марли, син на легендарната реге звезда Боб Марли, кој веќе го потврди својот настап на ова издание на Д фестивал. Кимани Марли продолжи постапките на својот татко, да ја шири пораката кој тој ја остави, мир, еднаквост, единство, односно почествува ја љубовта, која е и мотото на фестивалот. Can you feel the love? Poland, can you feel the love? I can feel it. You know what? Let me say something else. Кимани Марли е роден на 26 февруари 1976 година. Тој е јамајкански реге и хип-хоп уметник. Неговото име е со потекло од Источна Африка и значи авантуристички патник. Тој е единственото дете на Боб Марли со Анита Белнавис. Почнувајќи од 1996 година, Марли досега има издадено 7 албуми. Let's go! Освен Кимани Марли, на овој фестивал во програмата ќе се најдат и Ел де Пистолеро, Телемама, Парти Брейкерс, германското електронско дуо Бука Шейд и легендата на светската трансцена Астрикс, а на фестивалот ќе се одбележи и половина век Златно Славејче. Just remember when